Ученици од Средното општинско училиште Јане Сандански Струмица се вратија со 10 награди од образовното рандеву Масум 2016. Помеѓу 1500 ученици од 45 средни стручни училишта од земјава, тие покажаа дека се најдобри во повеќе категории. Со 41 ученик подготвени од страна на 14 ментори, струмичките гимназијалци освоија голем број награди во повеќе категории. Според успехот, прво место имаме добиено во најдобар штанд, потоа најдобра модна ревија, најдобра утакмица по серва и второ место имаме во и најдобар бенд, прво место исто така. Во категоријата јавно говорење, ученикот Дејан Трендов доби второ место, потоа второ место имаме за соло натпреварувач, а тоа беше Ристе Гавровски. Второ место имаме и за поетска творба, Ивана Гушева, и второ место имаме за веб страна. Трето место имаме и фотографија, исто така фотографија имаме второ место кај ученикот Ќосеф. За трето место имаме по категоријата маркетинг план. Се надеваме дека овие успеси нема да бидат дотука, ами и наредната година ќе покажеме исто така солидни резултати. Им честитам на учениците, а исто така им се заблагодарувам на менторите кои што соработуваа со мене и го дадоа својот максимум во освојувањето на тие големи награди. Струмичката гимназија учествува по 11-ти пат на образовното рандеву Масум. Годинава го постигна најголемиот успех. Дејан Трендов е само еден од наградените, кој ја освои втората награда во категоријата јавно говорење. Пред сѐ, за да се споделат впечатоците, мораме сите заедно да знаеме дека чувството да се учествува на едно вакво образовно рандеву, каде што учествуваат сите средни стручни училишта на ниво на цела Република Македонија, е неверојатно. Ова пред сѐ треба да се доживее, а после да се зборува. Но ние тоа го доживеавме благодарение на нашето училиште и благодарение на нашите ментори. Заминавме на Масум, а заедно се вративме со 10 награди. Бевме таму, видовме како и што се одвиваше работата и се вративме со победа. Пред сѐ, импресиите се нешто кое што можеме да го споделиме и да кажеме, а и нашите гледачи ќе можат тоа да го видат, бидејќи сите ние бевме исполнети со она што го правевме. Без разлика дали некој добил прво, второ или трето место. Наша гордост е тоа што нашето училиште се врати со многу, многу места, многу, многу награди и пред сѐ со ученици кои се исполнети од она што го работат. Затоа што сите ние, кога таму отидовме да успееме и да победиме, отидовме со еден мотив, да бидеме победници за сите нас. Домаќин на традиционалната манифестација Образовно рандеву 2016 беше Средното електротехничко училиште од Скопје Михајло Пупин. Истата е во организација на Младинската асоцијација на средни стручни училишта. На манифестацијата учествуваа и средните училишта Димитар Влахов и Никола Карев, кои исто така покажаа големи успеси.